осомничени, односно обвинети да имат доживотен затвор, а казна од 10 до доживотен за стапките на Вања. Што мислите дека ќе, како ќе се произнесе судот? Ја не знам како ќе се произнесе судот, знам она што сите го слушнавме денеска, дека и јавното обвинителство во завршен збор го потврди она што го знаеме од првиот ден, а тоа е дека нема никаков доказ за било каква вмешаност и инволвираност на Александар. Немаат ниту било каков доказ за некаква конекција и комуникација со Љупчо Палевски, како што стои во описот на обвинителниот акт. Напротив, завршниот збор на обвинителството го ценам како контрадикторен сам по себе, бидејќи на некој начин директно го опиша планот и дејствијата на останатите обвинети, со кои се докажува, односно обвинителството докажува дека овие луѓе имале претходно разработен план, дека од првото грабнување се откажале, ги појаснија причините зошто се откажале и така натаму, и дека реализацијата на планот е завршена во понеделникот. Никаде не е спомнат, значи, ниту таткото, ниту било каква конекција со него во врска со извршувањето на кривичното дело. Така да тоа би имал да кажам. Се друго останува на ниво на шпекулации и се друго задржувам како право да го кажам во завршниот збор на 18-ти, кој ќе го слушнете.